Добар ден, драги гледачи, со мене Сергеј Варошлија во уште едно, за оваа недела последно издание на Студио 1 на темата мода. Денеска, на мое големо задоволство, го имам до мене господинот Хорват Чогаљ. На јавноста македонска веројатно и е познат од реалното шоу Големиот брат или Big Brother. Што сакаме да го прашаме и да го искористиме во меѓувреме, бидејќи он своевремено после Големиот брат доживува една слава во сопствената земја Хрватска и станува еден од највлијателните инфлуенсери по прашање на животен стил, тема на мода и слични работи. Така да ќе му се обратам на Хорват и ќе го прашам како е. Добар ден прво, да, добар ден. Драго ни е што ти имаме овде. Meni je drago što ste me pozvali i pozdravljam sve gledatelje vaše televizije. Ти благодарам. Сакам да те прашам како се најде ти од Big Brother да станеш еден од најинфлуентните личности во Хрватска по тема лајфстајл? Pa iskreno da ti kažem, nije baš bilo jednostavno, zato što u vrijeme kad sam ja bio u Velikom bratu, tada Instagram nije bio toliko popularan, a znamo da pojavljivanje na televiziji, ti reality showima u instant naprave od tebe Instagram zvijezdu. Така е. Tako da sam ja, ajmo reći, par godina nakon toga morao se malo više potruditi da na Instagramu na neki način stvorim neki svoju bazu followera i toga. I nekako malo po malo uspio sam i mogu reći da sam stvarno od muških, jer jako je malo muških influencera na Balkanu općenito, u Hrvatskoj isto. Ajmo reći, uspio sam se u top pet hrvatskih influencera da se probim. Браво, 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 секоја чест. Те прашувам заради инфлуентноста на Инстаграм и на социјалните мрежи, бидејќи мислам дека тука луѓето во Македонија уште не разбираат што тоа подразбира и како се станува инфлуенсер. Има луѓе често што мислат дека треба да се рекламираат себе. Не знаат дали треба да се рекламираат себе или треба да рекламираат некаков си бренд. Pa ovako, u biti, mislim da čovjek kad odluči se s tim baviti, to se na prvi tren čini jako lagano i spontano, međutim, to je u stvari biznis kao svaki drugi. To je, ajmo reći, najbolji marketing za neki proizvod, za neku uslugu i sad je bitno da ti moraš sebe brendirat, ali moraš na neki način onda surađivat sa brendovima koji predstavljaju tebe. Zato što ljudi isto ne vole da ti bilo ko može platiti da ti objaviš neku stvar ili neku odjeću, parfem ili bilo šta, nego jednostavno žele da stvarno ti vjeruju da ono što ti koristiš i ono što ti radiš, da je to stvarno tako. Tako da ja u stvari jako pomno biram s kim ću surađivat. I kad imaš jednu bazu, ajmo reći, svojih tih brendova s kojima radiš, onda jednostavno odbijaš druge. Ne možeš jednostavno sa svima radit. Така, заради тоа што Инстаграмот е буквално претворен во вид на бизнис. Da, da. Така. Možete, s tim da zavisi kako, neki rade većinom u našem području, rijetko kad se baš plaćaju objave. Naravno, kad dođeš do jednog nivoa možeš, ali u biti najviše se radi na kompenzaciju. Znači, šta isto nije loše ako surađuješ sa brendom koji si dobar, na primjer odjeću čiju nosiš, parfeme, kozmetiku koja je jako skupa, ako je to neka dobar, kvalitetni brend, onda tebi na neki način i dobro dođe da ne moraš sam kupovat te stvari, nego ih dobiješ pa ćeš onda... Али тоа значи дека прво треба да се избрендираш себе, да се испрофилираш, за да стигнеш до оние брендови. Како Ким Кардашиан работи на Инстаграм, да кажеме. Moraš jednostavno naći publiku koja tebe doživljava u tome šta radiš. Sad to može biti odjeća, mogu biti putovanja, može biti, ja, na primjer, pošto imam svoj drugi posao koji ja bavim osim toga, ovo je meni više onako usputno, ja nisam 100% u tome, ali većina mojih postova je iskreno onako što se meni stvarno dešava, gdje putujem, s kim se družim, gdje izlazim i ljudi jednostavno vole to vidjeti, tako da jako puno može koristiti u smislu kad idete na putovanje, u kojem hotelu odsjest, koja auto koristi, koji taksi prijevoz, koje dućane, dobre restorane. Tako da ljudima u stvari ne mora to biti striktno onako samo odjeća ili, ne znam, naočale, parfemi, može biti bilo koja neka Како што рековме, еден вид на lifestyle. Lifestyle, da, kao lifestyle bloger, to u biti je nešto, ja nisam samo fashion, nego više općenito. Така, така. Сакам, додека си тука, да те искористам своевремено да ги погледнеме тековните трендови, бидејќи Миланската модна недела заврши, тековно е Париската. Така да погледнеме што имаме на, значи, имам одбрано фотографии, мешавина има од Том Форд колекции, имаме од Валентино колекции, ги имаме колекциите на Донателла Версаче, значи, мал збир. Меѓутоа, можеме да видиме дека исклучително е ин колорот, како никогаш до сега. цветните дизајни, шареното, милитари ефект, значи, од камења до блинк-блинк на Долче и Габана, до круна. И како што кажа Ана Винтур на почетокот на годинава, се соочуваме со момент кога буквално све е ин. Мене малку ми личи премногу. Да. Како? Mislim da bi svak trebao iz tog mora svih tih stvari, dizajna i svega, da izabere nešto šta njemu odgovara. Na primjer, ja inače, na primjer, više volim tako monokrom look, crno, bijelo, sivo, ali, na primjer, evo, danas nosim ovu košulju. To je, na primjer, jedan od rijetkih komada šta imam tako, ajmo reći, šareni sa nekim dizajnom. Ali mislim da je isto bitno da čovjek malo bude u trendu, da kupi nešto šta je ovu sezonu, samo malo da osvježi. To ne mora biti cjelokupni look, nego da onako prilagode sebi. Mislim, moda je najbitno da čovjek se pridržava nekog svog stila i onda ga samo izgrađuje, nadograđuje. Ja nikad ne kupujem sad cijelu kolekciju nečega, nego na ono postojeće samo kupi nešto. Uvijek je dobro imati dobre naočale, dobre cipele, dobar parfem, sat i onda se lako, ovaj, Тоа е тоа, драги гледачи, што јас ви кажувам дека треба да бидете автентични сами на себе и ревиските модели што ги гледате не значи дека така треба да изгледате, бидејќи Македонците, не знам како е во Хрватска, тука многу лично и буквално ги доживуваат работите и они мислат дека првиот изговор им е дека ова кошта многу пари, што дефинитивно да, меѓутоа за да се изгледа добро треба малку повеќе креативност. Da, naravno. Ima ljudi koji imaju novca, imaju stila, ima ljudi koji imaju pa nemaju. Mislim da je čovjek bitno da drži do sebe općenito, do nekakvog, da izgleda uredno, čisto, da drži do tako tih nekih stvari i onda moda samo jedan dodatni element u izgledu. А, кажи ми, бидејќи Македонија во моментов е во еден транзиционен период на тема мода и луѓето се малку лутаат и тешко ја прифаќаат критиката. Кажи ми, дали во Хрватска има луѓе кои буквално изгледаат вака на улица или во Загреб? Pa ovako, Zagreb, Split, ja sam inače iz Splita i velika je razlika između Splita i Zagreba. Zagreb je uvijek malo napredniji što se toga tiče i urbaniji. Ali, na primjer, ovaj izgled, na primjer, to šarenilo, boja, ljetno cvijeće i to, to ćete, na primjer, više vidjeti u Splitu, možda baš zato što smo na moru. Tako da mislim da ljudi isto trebaju malo, ovaj, voditi računa o tome gdje žive, gdje su, jer, na primjer, ako ste vi baš u gradu, nije baš primjereno da izgledate kao da ste sa plaže. Mi kad smo na moru, onda mi možemo više se malo poigravati sa dizajnima, s bojama i to. Ali mislim da, ovaj, jednostavno ljeto je opet opuštenije od zime, ljudi se moraju dati malo onako oduška i biti veseli, šareni i tako. Така е. Дали, јас верувам дека овој народ македонски ќе ги свати еден ден тековните стандарди и тенденциите модни и ќе свати дека во 21. век е многу битно, поготово на таа тема, да се изгледа добро. Да, да, да. Не е тоа некое клише кое што се провејува одамна, него е вистина, така верувам. To je došlo vrijeme da je u stvari to stvar jedne kulture. Znači, jednostavno, vi ne možete, pogotovo što je sad svijet postao globalno selo, Evropska unija, vi ćete isto ući ubrzo u Evropsku uniju i to sve. Jednostavno, kad počnete više putovat, kad počnete radit, kad počnete surađivat sa strancima, vidite u biti koliko je to bitno. Čak je jako bitno da, šta nije baš lako, ali održavat što mlađi izgled, da što mlađe izgledate. I to je jednostavno jedan globalni zahtjev, ajmo reći tako. Так, так. Јас не знам дали Хорват знае, драги гледачи, меѓутоа вие знаете, ќе му претставиме дека ја имаме ние како BMG Media Group и Еден ТВ ја имаме ексклузивната соработка со неколку холивудски звезди. Така да јас сега ќе се јавам на Мерлин Монро да ја прашаме нејзе што она мисли апропо кога македонците или дали македонците некогаш ќе ги пропратат тековните тенденции или стандарди. Или дали ќе се љутат? Еве, ти јави. Да се јавим. Да. Halo. Ете. Она вика не. Она вика не, затоа што многу луѓе се љутат на критика и критиката ја сваќаат како хейтање. Ова беше мала интеракција и мала зафрканција. Не знаат луѓето што е критика, а што е хейтање и плукање. Така да имаме малку, треба да ги научиме овие луѓе да ги сватат работите така како што треба. Ќе ти се заблагодарам уште еднашка што беше со нас тука. Не разумим баш, nisam. Ќе ти се заблагодарам. Аха, хвала ти. Хвала вама, хвала вама што сте ме звале. Што беше дел од Студио Еден. И ќе ви се одјавам за денеска. Повторно се гледаме од идната недела во понеделник на тема мода. Довиđења.